Бранко ли викате или Здравко викате? Кажете, изјаснете се. Добро вечер, Штип! Добро вечер, победници! Зошто сте победници? 9 месеци го победувате злото, стравот, топлото и ладното, дождот и снегот. 9 месеци се борите со овој режим, со заканите, уцените. Има ли овде некој што дошол овде на овој митинг, што е натеран со сила, што директорот му наредил да дојде? Има ли некој овде што дошол со автобус од Кочани, од Берово, од Скопје, од Радовиш? Има ли? Нема. Е, па затоа сте победници. Вчера, 100 метра подолу, на прекрасниот реновиран плоштад, владеачката партија одржа митинг. Искрено да ви кажам, отидов да шпионирам, да видам што ќе кажат. Срамно беше. Нешто есапот не се фаќа. Оставете што дуваше многу ветер, но имаше и многу промаја. Имаше промаја помеѓу редовите. Разрачен плоштад. Неми лица, наведнати глави, слабо нешто народ. Е слабо, 7 години портокалови сонови. 7 години портокалови сонови дава таков резултат. Народот повеќе не верува на приказните. На народот повеќе не можеш да му продадеш „ќе направиме“. Собрани луѓе од цела Македонија, со главна ѕвезда, ќе погодите кој, нели? Амди Кока-Кола. И плоштадот пак празен. Се имаше, само штипјани немаше. 32 билборди од кандидатот за градоначалник, илјадници плакати, знамиња, штабови на секое ќоше. ВМРО-ДПМНЕ, за жалење сте! Што го снајде Штип 2009-та, 2013-та? Раскопани улици, разорено коритото на река Отиње, а се зема кредит од 2 милиона и 700 илјади евра, плюс уште 1 милион евра да се врати во првобитната положба. Прекрасен плоштад со прекрасни плочки, само што уште нема технички прием. Ѓубре насекаде, а комуналното претпријатие сега брои 420 вработени. Покачени даноци, нови работни места нема, затворени дуќани, блокирани сметки. Кој е креаторот на овие дела? Кој е креаторот на овие злодела? Какви дела да изберат граѓаните? Овие ли дела? На Зоранчо Алексов, на најдобриот градоначалник на Источна Македонија. Ако овој е најдобар, какви се останатите? Груевски си ја призна грешката. Не му даде повторно шанса, а човекот заслужуваше. Ајде сега нов експеримент. Нов експеримент на Груевски, нов кандидат, со потпишана амнестија за претходното. Како штипјани овие 4 години да не живееле во овој град. Го изгубиле и видот и слухот, ни нуди човек кој што е штипјанец на минување, кој што нема една шајка заковано во Штип. Ниту претходниот, ниту сегашниот немаат афинитет спрема оваа работа. Едноставно се фатени за уше и се поставени на оваа одговорна функција. Каде сум јас? Јас, како и 2009 година, и сега гордо стојам пред вас. Еве ја програмата за Штип за 2013, 2017, за која не обвинуваат дека сме ја немале. Ние оваа програма ја правиме заедно со вас 9 месеци. Нашата програма е мала, но конкретна, скромна, но содржајна. Што ви нудам во неа? Зошто ја барам довербата од вас? Ви нудам гасификација, поволност за бизнисот, ама исто така и за административните објекти и домаќинствата. Мост на река Брегалница, која што ќе го поврзува Сењак, Дузлак, Баби со индустрискиот дел на Штип. Уредување на коритото на река Отиња. Изградба на нов градски стадион на местото на постоечкиот. Уредување на кеј на река Брегалница со многу спортски содржини. Изградба на старечки дом, катна гаража, проширување и уредување на сите влезови во градот, асфалтирање на улиците во градот поставени со коцки, а користење на истите на други локации, водовод, канализација, зеленило, хигиена. И што е најважно, создавање на нови работни места, создавање на позитивна клима за бизнис, како за странските, така и за домашните инвеститори, за да младите луѓе не ни бегаат во странство. Можам уште многу да набројувам, но оставете тоа да го покажам на дело, а не на хартија. Како ќе го направам сето ова кажано? Еве со кој ќе го направам. Тоа е тимот. Тоа е тимот на Сојузот за иднината. Тоа е советничката листа за Штип. Таа е составена од младост и искуство. Најмладиот е 19 години, највозрасниот е 66 години. Тие ќе го донесат Штип таму кај што му е местото. Ова е коалицијата која ќе ја врати Македонија на правиот пат. Затоа, почитувани сограѓани, нашиот број е 42. 42 за градоначалник, 42 за советничка листа. Сами изберете. Истовремено ве поканувам утре сите заедно да отидеме на централниот митинг во Скопје, што го организира Социјалдемократскиот сојуз со коалицијата, и да покажеме кој е кој во оваа Македонија. Да живее Штип, да живее Македонија!